Легалните таксисти ќе добијат жолти табли, затоа ќе треба да исполнат неколку услови, да имаат лиценца, да платјат данок и да издаваат фискална сметка. Ова е една од мерките што деновиве ја усвои владата на предлог на Министерството за економија за борба против илегалната конкуренција на таксистите. Овие законски измени кои се однесуваат на таблиците на такси возилата се набарање на Сдруженијата на автотакси превозот. На барање на Сдруженијата за автотакси превоз се воведуваат жолти таблици за такси возилата со цел да се постигне ред во такси превозот, односно да се препознаваат лиценцираните и регистрираните такси возила и да се спречи нелојалната конкуренција во оваа дејност, односно забрана за вршење на нерегистрирана дејност, рече министерот за економија Крешник Бектеши. Дел од битолските такси превозници сметаат дека само со воведувањето на жолтите таблици на такси возилата нема да се спречи нелојалната конкуренција. Велат дека треба поголеми контроли од страна на инспекторите со цел да бидат санкционирани нелегалните такси превозници. Моје мислење, не верувам дека ќе се реши. Ти тие што платят, па ќе си платят, тие што не платят, пак нема да се платят и така. Јас мислам така. Са, дали е точно или не, точно не знам. Што мислите, што треба по-ригорозни казни инспекции да има за да се намали нелојалната конкуренција кај вас? Јас мислам дека само инспекциите најпоке ја бркат треба. Значи, кога се тие на терени, се е во ред. Основната се може. Од сега да ти кажам не. Зошто? Уште треба нешто да се направи? Отиеве го ја пред мене. Как? Значи, никој не го брка. Нема место за паркирање, еве го зад мене си паркира кај сака. Значи, не е работата, владата може да кажи све што сака. Све е лесно да се кажи на хартија, ама во дело да се спроведи нема шанса. Тој што нареди прво да ги среди односите со другите држави, а послем друго. Значи, ние меѓународно не можеме нигде да возиме со тие жолти таблици. Зошто не можете? Па затоа што нема меѓународен договор меѓу Македонија и тие држави. Не. Не сметам дека со тоа ќе се намали. Така. Треба друго нешто. Што е она што вие не е обходно? Што е, што треба да се направи за да се намали? Не знам. Е. Се надевам. Се надевам е велам дека ќе биде така. Добро, инспекциите во последно време се така поактивни. Треба да продолжат со тоа темпо. А и претежно се знаат кои се тие, али треба, мислам, самите инспекции да бидат по-ригорозни, немаше, и на друг начин нема да се направи ред во тоа. Новите законски измени кои што се однесуваат за автотакси превозот предвидуваат и унифицирана светлечка табла за такси возилата.